Почитувани гледачи, следува магазин Здравје. Јас сум Александар Динев. Ви благодарам за вниманието. Во наредните 20 на минути ќе зборуваме за оралната хигиена. Многу значаен сегмент, постапка која е неопходна да се одржува во текот на целиот живот, а мои гости и соговорници на оваа тема се професор Анета Атанасовска-Стојановска од Стоматолошкиот факултет, конкретно катедрата за уста и пародонтот при истоимениот факултет, и Мартина Анастасовска, председател на факултетското студентско собрание на Стоматолошкиот факултет Скопје и демонстратор на факултетот. Најпрвин добар ден, ви благодарам што одвоивте време и што сте дел од денешното издание на магазин Здравје. Ви благодариме на поканата и чест ни е да бидеме во вашето студио денеска. Ви благодарам уште еднаш. На почеток, професорка, ќе почнеме со вас. Зошто е неопходно и треба редовно да се одржува оралната хигиена? Па оралната хигиена е главен фактор за сочувување на оралното здравје, кое што па од друга страна допринесува за севкупното здравје на една индивидуа и токму поради тоа, за да немаме присуство на заболувања во оралната празнина, за да немаме болка во оралната празнина, како што се кариесот, пародонталните болести, па и оралните канцери. Значи, неопходно е да се одржува секојдневна рутина на орална хигиена, која што подразбира најчесто четкање, секојдневно со четка и паста. Најмногу, мислам, може 2 пати на ден, може и после секоја јадење, меѓутоа да не претераме, да не се претерува. А исто така кај пациенти кај кои што има потреба и дополнителни некои методи, како што се користење на дентален конец, користење на интердентални четки, водички за испирање, кои што го помагаат тој процес на комплетно отстранување на плакот и сочувување на здрава орална празнина. Така, како што вели изреката, здравјето преку уста влегува. Споменавте вие неколку начини на одржување пред се со четкањето. Дали е само доволно, ги споменавте и конците, и колку време треба да трае тој ритуал? Па тоа е, сите пациенти кога некојаш ќе му кажеме дека неправилно четкат или недоволно, некои од нив дури се повредуваат затоа што тие четкат на вистина. Меѓутоа, многу е битно да се користи правилна техника на четкање и време траењето да не биде пократко од 2 до 3 минути. Ние најчесто ја препорачуваме басовата техника, која што нема ја сега да ја опишувам овде, меѓутоа, како што на дечињата им ја опишуваат детските стоматолози, забите се четкаат горните како што паѓа дождот, а долните како што расте тревата. Значи, од горе надоле и од доле према нагоре за долните заби, и тоа треба да трае повеќе од 2 до 3 минути, за да целосно денталниот плак се отстрани и нормално четката да не биде многу тврда, многу мека, некоја средна тврдина со вештачки влакна. Така. Во контекст на правилно одржување на оралната хигиена, Мартина, вие како факултетско студентско собрание при Стоматолошкиот факултет, минатата недела почнавте кампања за подигнување на свеста за оралната хигиена токму кај студентската популација. Во што се состои кампањата и од каде потекна идејата токму помеѓу студентите да презентирате правилно четкање на забите и правилно всушност одржување на оралната хигиена? Да, минатата недела во соработка со Универзитетското студентско собрание на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје започнавме со кампања за унапредување на оралната хигиена кај студентската популација. Преку оваа кампања планирано е да одржиме 5 работилници, односно на сите 5 факултетски кампуси на Универзитетот Свети Кирил и Методи, при што работилницата се состои од 2 дела, односно во првиот дел теоретски на студентите им објаснуваме за денталниот... Да, имаме и видеоматеријал оди во позадина, да, токму како објаснувате на студентите, така? Така, да, им објаснуваме за денталниот плак како главен причинител на денталните и гингивалните заболувања, додека во вториот дел од самата едукација вршиме работилница, каде што демонстратори, студенти од нашиот факултет прават обука на присутните студенти за правилните техники на четкање на забите, како што спомена и професорката, за басовата техника.
при што подоцна им поделуваме и промотивен материјал, односно правилна четкичка со која треба да се четкаат зъбите, при што сакам да се заблагодарам на нашиот спонзор, Cureprox Македонија Интердентал Дойл, што ни го возможи овој промотивен материјал и го поддржува настанот. Во однос на вашето второ прашање, од каде потекна идејата? Да, чинам прва кампања е вака, вие младите студенти кои сте на последни години од студиите, излегувате на терен и промовирате пред се добро здравје. Токму така. Значи, ние како факултетско студентско собрание, заедно во соработка со деканатот на стоматолошки факултет, со кој морам да кажем дека имаме одлична соработка и дека не поддржува во сите наши активности, си зададовме за цел да секој ден што е значаен во областа на стоматологијата го одбележиме со еден ваков едукативен настан, на кој што главната цел ќе биде да укажеме на значењето на оралното здравје, па почнуваме еве со нешто што е базично, нешто што е основата, односно оралната хигиена, а понатака ќе продолжиме и со други едукативни настани, на кои, како што реков, главната цел ќе биде превентивата, да ги спречиме оралните заболувања, а на тој начин да обезбедиме едно оптимално добро орално здравје, а со тоа и општо, односно системско здравје. Така, тука ќе ги поканам и нашите гледачи, почитувани, доколку имате прашање за денешната тема правилно одржување на орална хигиена, може слободно да се јавите на добро познатиот телефон 02 3116 Мои денешни гостинки и соговорнички во магазин Здравје се професор Анета Атанасовска-Стојановска од стоматолошкиот факултет и Мартина Анастасовска, исто така од стоматолошкиот факултет, студент 6-та година и демонстратор на истоимениот факултет. Во очекување на прашањата ме интересира малку поопширно околу она излегување на терен и кампањата која ја почнавте. Има ли интерес помеѓу студентската популација и што забележувате на прв момент? Правилно ли ги четкаат зъбите? Да, значи досега одржавме една работилница на економскиот факултет, која што беше наменета за студентите од тој кампус, односно економскиот, правниот, филолошкиот и филозофскиот факултет. Во однос на интересот, можам да кажам дека сум во комуникација со представници од сите факултетски студентски собранија и доста ме радува тоа што покажуваат интерес за да ни помогнат да ја унапредиме таа орална хигиена кај студентската популација. На првата работилница баш бев пријатно изненадена од големиот интерес. Секако не знаат точно како правилно се одвива техниката, но затоа сме ние тука да им укажеме, да ги обучиме. Тоа е нормално да не знаат сите ние, да, секојдневно ги четкаме зъбите, одржуваме добра орална хигиена, но прашањето е дали тоа го правиме правилно, дали имаме правилна техника со правилна четкичка. Нормално е, бидејќи не сите имале можност да посетат вакви едукации или да им биде укажано како се прави тоа, така да... Добро, и кај нас треба генерално да се работи на подигнување на свеста. Ние, впечатокот ми е дека одиме на стоматолог кога ќе имаме само за болка, така ли е, професорка? Кога има болка, тогаш се бара помош, а всушност треба да се почне од најраните години, од најраното детство, да децата, гледајќи го примерот на родителите, секојдневно се научат да ги четкаат зъбите, да одржуваат орална хигиена, затоа што оралното здравје е еден битен фактор за севкупната добробит на човекот, за целокупното живење, кога отсуствува таа орофацијална болка, кога отсуствува тој дискомфорт, кога исто така оралната празнина е прв орган од дигестивниот систем, што значи правилно, ако имаме здрави зъби, ако правилно ја соджвакаме храната, ќе немаме проблеми потоа ни со другите дигестивни органи. А исто така е многу битно да се развие свеста дека кариесот е едно од најзастапените заболувања. Сега читав некој од Светска здравствена организација од 2016 пола од целокупното население на земјата боледува од кариес. Значи некои 3,58 билиони луѓе, а пародонтопатијата е на 11-то место од сите заболувања во светски рамки. А тие, по друга страна, доведуваат до губиток на зъбите и со самото тоа го вртиме кругот, неможност за исхрана, болка и понатаму целокупен еден дискомфорт и намалена
едноставно живење онака здраво и добро како Так. што треба да биде. Да ги слушнеме прашањата и од нашите гледачи, почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушаме, повелете. Поздрав до вас и до гостите. Поздрав и до вас, ве слушаме, повелете. Благодарам. Вака имам едно прашање. Значи имам дете од 4 години и девојче од 2,5 години. Значи на тоа 4 годишното веќе млечните запчиња му се расипани. Значи од мали пробуваме да му створиме навика за миење, но едноставно мислам дека не беше доволно и му се расипаа предните запчиња. Го имам водено на стоматолог. Ми велат само, значи ќе ги смени зъбите, не е толку страшно пошто му се млечни, но тоа предизвикува проблем пошто не може убаво да се рани, не може да изговара, значи букви Така. поради губиток на предните зъби. Сега ќе ги замолам за совет, значи второто дете, значи гледам дека на предните запчиња повторно му се појавува како тој жолт плак што се таложи. Многу пати прашувам стоматолози, значи што можем да го исчистам освен со четкање на зъбите. Пошто мали се, значи пробувам да истворам навика да ги четкаат, јас понекогаш пробувам да ги четкам, значи затвараат уста, не дават. Дали постои некоја течност или нешто што може да се исчисти тој плак додека се мали да не и се расипат млечните зъби, или единствено само четкањето е спас за млечните запчиња? Так, ви благодариме, секако ќе добиете соодветен стручен совет и насока како да постапувате, професорка. Па тука имаше- Прво да расчистиме дека млечните зъби треба да се одржуваат Точно. исто. Треба да се одржуваат затоа што тие се држачи за простор, ако се изгубат порано, може да настанат ортодонтски аномалии. Така да секако треба да се и лекуваат и третираат до онаа возраст до која што Може тие да се треба пломбираат, еве народски речено, може, да. до која треба природно да испаднат, односно да се заменат со трајните. Тука мајката постави добро прашање, значи секако апелирам и до сите детски стоматолози, превентивни стоматолози, дека и млечните зъби се третираат. Што значи тој карие се чисти, се ставаат некои пломбички кои што се соодветни за таа возраст, и секако треба да им се советува на мајките децата да не јадат многу сладка храна, бомбони, да не цуцаат цуцла, некои благи сокови, затоа што тој шеќер кога ќе остане, он е предизвикувач на тој кариес или почесто одржување на орална хигиена. Сега она како второ спомна за За наслаги чинам, жолти траги. Па да. баш тоа е плакот. Тоа е нешто што треба да се четка. Значи, ние кога четкаме, не е само да ставиме четка паста и да го завршиме процесот, него сите наслаги треба да ги отстраниме. Сега, доколку не е можно кај детето, мајката треба да помогне или дури стручна помош од детски стоматолог, кој што професионално Има техники, различни ќе ги начини, исчетка пристапи. запчињата, дали еднаш во месецот или после ќе се врши некоја едукација, додека водички за испирање кои што делуваат на плакот, ја мислам не се препорачливи толку На во толку таа мала мала возраст. детска возраст. Да, може да дојде до голтање на Да, самата да. течност и дополнителни несакани компликации. Точно така. Така ќе го вклучиме и следниот гледач, почитувани, во програма сте, повелете. Дали се слушаме? Доколку имаме гледач на линија, во програма сте, повелете со вашето прашање. Сакам да прашам за дете со аутизам, Така? што не плука, не може да го натераш да направи како што треба, како да му ги одржуваме зъбите? Како правилна да. Ви благодариме, да. Прашање конкретно со темата детенце со аутизам, постои ли некој специфичен метод или пристап за одржување токму еве на орална хигиена кај овие дечиња? Па, вака да ви кажам, искрено, јас не работам толку со деца. Детска стоматологија. Детска стоматологија, може би колегите од детска би имале некое поконкретно прашање. Инаку тие дечиња, колку што знам, со нив се работи, имаат посебна грижа, така да во склоп на таа грижа... И последен апарат има, чинам, на комплексот при стоматолошкиот факултет и на клиниките? Не, ние имаме на детската клиника центар каде што под општа, под тотална анестезија, се работат кај дечиња кои што не соработуваат, се работат, значи, од пломбирања, од екстракции, сите можни интервенции. Меѓутоа, овдека, предпоставувам, не е дојдено до тој стадиум да треба да се
како што разбрав, мајката прашува Како како да се одржува, орална да, хигиена. да. А инаку овој центар е за веќе за Веќе за третирање, интервенции. за третман, инаку постои, така да ја поканува мајката Така. да помине кај нас на стоматолошкиот клинички центар, на клиниката за детска и превентивна стоматологија, и јас сум убедена дека ќе добие добар ќе има совет ќе совет за како да пристапува, дури ќе практично ќе објаснат вашите колеги. Доколку имаме следен гледач, почитувани, вие сте наред. Добар ден. Во програма сте, повелете. Едно прашање до професорката. Не знам кај да се обратам, имам сестра 50 години. Таа е со Даудов синдром. Дали може да ме каже професорката кај да се обратиме? Така, во ред, ви благодариме, да, секако ќе добиете насока како да постапувате. Предпоставувам за стоматолошка интервенција некоја е потребно за вашата сестра. За некоја конкретна интервенција Дали прашува гледач? Дали не слушате, господјо, дали сте во програма? Да, ве слушам. Дали за некоја конкретна интервенција треба да се направи за вашата Па сестра? како може да закажеме на клиника или нешто, таа онака не се дава? Така, во ред. Точно, Не овај дозволува да ги четка зъбите така и да... Или дали има некоја средство за да ги спираме зъбите, се со кариус, се истронети? Така, да. Во ред, секако ќе добиете стручен совет и насока како да постапите. Значи, кај овие пациенти, ние имаме пациенти со Даунов синдром, работиме со нив, некои од нив се посоработливи, некои не. Така да јас си препорачувам на, доколку се во можност, доколку се во Скопје, на нашата клиника треба да дојдат за да се види со пациентката колку е соработлива, колку може да ги исчеткаме ние зъбите, да ја објасниме, а доколку се работи за некоја, пак ќе речам, по-инвазивна интервенција, како што се кариес екстракции, секако во нашиот центар, каде што се работи со тотална анестезија, се работат и возрастни пациенти. Можно е со Даунов синдром да се закажат. А што се однесува до домашна хигиена, постои една водичка за испирање која што има антиплак дејство. Таа е единствена од широкиот спектар. Хлорхексидин диглуконат е по хемиски состав 0,20%, меѓутоа е ограничено незината употреба на најмногу 2 недели, па после треба да се прави пауза. Да, Таа треба има под надзор, антиплак ефект. Сепак да се јават, еве и кај нас, нека се почне од нашата клиника, па ние да процениме до каде може со таа пациентка да се соработува и да ја се однесе. Во ред, се надевам ќе ги послушаат вашите совети пред се за доброто здравје на нивните блиски. Мартина, како што спомена професорката, уште од најрана возраст се почнува. Дали вие сега сте кај студентската популација, дали може би планирате некој проект и да не биде градинките или во основните училишта, чисто како идни стоматолози кои веќе се при крај со студиите и како факултетско студентско собрание при стоматолошкиот факултет? Така е, да, овој пат ги избравме студентите, но во наредна прилика планираме да ги посетиме ете градинките, училиштата, исто така да ги посетиме од прво до четврто оделение учениците, така да ќе ни бидат и они план на следната наша обука. Така. Тука го собирате и вашето искуство како идни стоматолози, директно да работите, кои ќе работите директно со пациенти. Професорка, ми интересира, споменавте најчестите компликации, кариесот го споменавте. Какви се болести накратко може да предизвика неправилното одржување на оралната хигиена? Дури не само болести на устата, туку често слушаме и за внатрешни органи. Да, затоа што тоа неправилно четкање доведува најчесто, како што кажавме, од наталожување на бактерии, тие предизвикуваат кариес, предизвикуваат пародонтални болести, меѓутоа може тие да се искомплицираат, па да се создадат некои абсцеси или некои грануломи, сега да не се многу со стручни називи, меѓутоа може да бидат како фокус, ранички во како устата, жариште за било каде во организмот, па после на пациентот може да му се јави алопеција, проблеми со бубрези, значи паѓање на коса, проблеми со вид, проблеми со генитални органи. Значи, тие микроорганизми кои што нема добро да ги исчеткаме, може да направат штета на целиот организам.
Исто е викај бремените жени посебен апел за посебно одржување на орална хигиена, за да не Како треба еве конкретно бремените жени? Имаме предпоставувам трудници кои не следат, Јас мислам ништо посебно, меѓутоа доколку е планирана бременост, пред бременоста сите тие ако има проблеми во уста, кариеси, инфламација, заболување на гингива, да се санираат за да нема микроорганизми во оралната празнина. Доколку веќе и во тек на бременост се јават, да што побрзо се професионално санираат, затоа што несанирани инфекции, односно недобро одржување на орална хигиена, доведува и до предвремени раѓања и до раѓања на бебиња со помала родилна тежина, така да кај сите мајки ние сме имале исто како они сега што имаат ваква едукација, апел до бремените жени и едукација за комплетно санирано забало пред било како. Сега многу мајки има инвитро што сакаат. Значи, тие секако поменуваат еден третман за да бидат слободни од инфекциите во оралната празнина. Исто и пациентите со кардиоваскуларни заболувања, со миокардити, перикардити, потребно е да немаат, зашто е докажано дека тие микроорганизми од оралната празнина делуваат и на овие други заболувања. Натрешните органи. Навистина ви благодарам за советите и искуството кое го споделивте со нашите гледачи. Со задоволство ве очекуваме да видите повторно наши гости во магазин Здравје, а исто така со диплома и со дипломиран стоматолог ве очекуваме и вас, Мартина. Благодарам. Така, ви благодарам, професорка, и на вас за одвоеното време. Се гледаме повторно во магазин Здравје. Сега одиме со реклами и се враќаме